Општина Куманово вложува сериозни пари во развојот на спортот, но за жал, ако не ги насочиме кон спортските клубови, сите ќе згаснат, истакна неодамна градоначалникот Максим Димитриевски. Тој, како што кажа, не ја оправдува методологијата што се користи за распределба на средствата од страна на ресорното министерство. Од друга страна пак, како градоначалник е изненаден и разочаран од одреден број спортски работници кои што не сакаат да го поддржат проектот за едукација на учениците во пливање на затворениот базен, без да им биде обезбеден хонорар. Општина Куманово вложува сериозни пари не во спорт, во развој на спорт. И тоа е предвидено согласно законот да биде така. Но за жал, ако не ги насочиме нашите средства како општина Куманово кон спортските клубови, сите спортови и спортски клубови во општина Куманово ќе згаснат. Зошто? Затоа што не добиваат пари од федерации, затоа што добиваат многу скромни средства од Министерство за спорт и млади. И таа распределба на средства, без разлика што сум составен дел на владеачката коалиција, не се врши на правилен начин подеднакво кон сите клубови. Тоа му го имам кажано и на ресорниот министер, а тоа во прва прилика ќе му го соопштам и на премиерот. Не може ова ресорно министерство за едни да биде мајка, за други да биде мачеја. Многу е лоша методологијата како се врши распределба на средствата. Се врши по однос на постигнати резултати. Што тоа значи? Тој кој што постигнува резултати, ќе добива во континуитет државни пари и ќе биде се посилен и истите ќе ги троши за носење на странски играчи и ќе постигнува најдобри резултати. Видите, кошарка ако сакате да имате во Куманово, донесете двајца, тројца србини кои што играат во втора лига во Србија и им ја кријат топката на овие наши, бидејќи толку не е квалитетот на кошарката и вие постигнувате супер одлични резултати. Иста ви е ситуација и во други, и во фудбалот и секаде е така. И сега таа распределба во моментов по методологија се врши така, и ако не е општина Куманово да влезе со тие 18 милиони денари, сите клубови ќе згаснат. Во минатото тоа беше од 18 милиони денари се делеа 15 милиони денари, се дава дури и 16 на КК Куманово. Сега не е случај. Онаа што е лошо е што самите спортски клубови не негуваат училишта за млади и за млади таленти. А ние тие пари на клубевите всушност ги даваме токму за да они едуцираат млади играчи, кои што паралелно во процесот на надпреварување ќе се надоградуваат и ќе станат еден ден врвни спортисти како што некогаш Куманово има. Јас таа политика ја сменим некаде пред 8 години. Но она што е загрижувачки. Например, јас сум изненаден и лично како градоначалник разочаран од одредени спортски работници. Ние сме еден од ретките градови кои што воведе проект за едукација на учениците и пливање. И на тој начин помагаме на учениците, но дополнително помагаме и за субвенционирање на трошоците на градскиот базен. Кога почнеме со имплементација, имаше 3-4 професори, може би меѓу кои бевте, мислам и вие, кои што работеа, останатите не сакаат да дојдат да работат, додека не им се обезбеди дневница. Па видите сега, ако сакаме нешто да ни се движи, мора и ние нешто да дадеме.